Повеќе од 3000 невработени велешани го изгубија правото за бесплатно лекување. Не ја направиле пререгистрацијата во подрачната единица на Фондот за здравствено осигурување. 31 март беше последниот термин кога осигурениците можеа да ги достават потребните документи. За пререгистрација требаше само да се пополни документ дека во предходната година невработениот не остварил приходи над 90.000 денари. Невработените имаа период од 2 месеца да се пререгистрираат во Фондот за здравствено осигурување. Во овој рок обврската е извршила околу 5.000 граѓани. Иако заврши рокот, невработените се уште можат да се пререгистрираат. Предходниве денови повеќе осигуреници го направиле тоа, откако климатичните доктори им било кажано дека не можат да се лекуваат. Здравственото осигурување било истечено, па електронскиот систем не дозволувал издавање на рецепти и закажување прегледи кај специјалист. Според Законот за здравствено осигурување на невработените, пререгистрацијата може да се направи и после завршувањето на предвидениот рок, но осигурениците губат некои поволности. Така, со прекин во здравственото осигурување не се издаваат ортопедски помагала, ова право ќе го немаат во следните 6 месеци. Инаку, за да се оствари правото на бесплатно здравство, невработените минатата година не треба да имаат приход поголем од 96.000 денари. Доколку се над оваа сума, должни се сами да си го платат осигурувањето. Тоа се движи од 1100 до 2200 денари во зависност од тоа колку приходи оствариле во предходната година. Огромен интерес кај родителите нивните деца да ги згрижуваат во детските градинки. Последните податоци покажуваат дека во сите клонови распределени се вкупно 1035 деца во 42 возрастни групи. Поради големиот интерес, бројката на групите речиси секаде е над нормативите. Бројот на децата во сите објекти во Велес е над норматив, што значи дека и во рамките на Општина Велес, нашето работење го оценуваме како успешно. Зошто во последно време згрижувањето на децата во градинките е се почеста појава? Дали социализацијата и дружењето со врсниците е главниот мотив кај родителите да ги носат нивните деца во оваа установа? Според надлежните, има три причини. Една од основните причини зошто е посетена предучилишната установа во Велес и воопшто во Република Македонија е пред се популярната цена. 1490 денари е цена која што е непроменета од 2004 година па наваму. Потоа воспитниот и образовен процес кој што се случува во установата и кој што на децата им дава одлична подготовка понатаму во задолжителното образование, а како трет параметар тоа е наша оцена и анализа, барем за градинката во Велес, за нашата установа, е подобрување на сместувачките капацитети во сите објекти. Поради големиот интерес, детската градинка Димче Мирчев годинава отвори една група во градско. Оваа година доживеавме да се прошириме. Имено нашето установа отвори група во посебни услови во Општина Градско, во која што престојуваат 32 деца и со нивното секојдневно присуство всушност придонесуваме на вклученост, на поголема вклученост на децата во предучилишните установи. За добрата работа која извршуваат сите вработени, институцијата се почесто добива награди и признанија, а децата возвраќаат со неколку представи, изложби и проекти кои ги подготвуваат преку целата година. Врвен приоритет за ВМРО-ДПМНЕ останува развојот на економијата и повисок животен стандард за граѓаните, а една од главните мерки на ова поле е зголемување на платите во јавниот сектор за 21,4% во наредните 4 години. Очекувањата се дека овој тренд ќе го следат и приватните стопанственици. Од партијата Денеска промовираа и низа мерки за помагање на младите семејства преку набавка на училишен прибор со намалено ДДВ и поевтини производи за бебиња. Наша цел е до крајот на следниот 4-годишен мандат стапката на невработеност да се намали од околу 22%, што е остварливо доколку нема нови кризи во европската и во светската економија.
Тоа значи дека во следните 4 години во Република Македонија ќе се креираат нови 64.000 работни места. Со нас и граѓаните одат на проверено. И секако, погледнете ги и споредете ги понудите од другите партии во делот на економијата и зголемување на животниот стандард, а и во целина. Дефинитивно има разлика. Изминува сезоната на грипот. Во предходната недела Центарот за јавно здравје во Велес регистрирал 20 носители на вирусот. Ова е драстично намалување во споредба со предходниот месец. Во март биле регистрирани 468 заболени од грип. Од Центарот за јавно здравје велат дека е забележан постојан пат на ново заболени. Епидемиологот Билјана Трајкова во телефонски разговор за Канал 21 објаснува дека за кратко време грипот повеќе нема да биде присутен во Велес. Очекува дека веќе следната недела нема да има болни од грип. Инаку најголем замав грипот имаше во февруари. Во Велес беа регистрирани 875 болни. Предходниот месец пак во јануари носители на вирусот беа 232. Според старосната група, најголем процент од заболените со грип биле на возраст од 15 до 64 години. Според официјалните податоци од Државниот институт за јавно здравје, годинава од грип починале 12 луѓе. Првата жртва беше од Велес, почина 67-годишна жена која имала неколку хронични заболувања. Инаку годинава во Велес вакцина против грип примија 3000 луѓе. Универзитетот за туризам и менеджмент од Скопје ја започна својата кампања за упис на студенти за следната академска година. Денеска ги посетија сите средни училишта во Велес и ги запознаа матурантите со програмите и насоките на седумте факултети што ги покрива универзитетот. Учениците кои ќе го изберат овој универзитет како дел од своето понатамошно образование ќе можат да одберат од следниве насоки: туризам, спортски туризам, менеджмент, маркетинг, односи со јавност, менеджмент со човечки ресурси. Она што ги издвојува од останатите факултети е продолжената практична настава на студентите. Она што ни издвојува од другите универзитети е не само начинот на изведувањето на наставата, туку и нашата клиничка пракса, која што ја одвиваме, ако законски сме определени да биде таа еден месец, кај нас најчесто се изведува и дури и по 3 месеци, и се изведува многу често надвор од државата, да речеме Универзитетот за туризам и менеджмент. Има подпишано договори со Турција, со Грција и со други земји, каде нашите студенти добиваат пракса, но платена пракса. Значи, баш би сакале да одат, а оние кои што би сакале да останат во Република Македонија, тогаш се сместени најчесто да избојуваат праксата во државните јавните установи, многу со царина, од УЈП и така натаму, банките, со кои нашиот универзитет има склучено договор. МИТ Универзитетот на студентите им нуди и континуирана посета и пракса во јавни институции, но истовремено и посет од разни стручњаци и експерти од областа која избрале. Суштината на програмите е дека тие овозможуваат директно вклучување во практичните активности. Не е фалба ако кажам дека ние немаме невработен студент кој што дипломирал на Универзитетот за туризм и менеджмент. А на постдипломските студии тоа е добра изјава и е во функција на програмите и на компатибилноста со барањето на праксата. Не произведуваме студенти за да останат на бирото за вработување, туку нашите 7 факултети овозможуваат нивно перманентно вклучување. Економската независност која што ја стекнуваат со самото студирање кај нас им овозможува и останата, значи и емотивна и да и политичка ако сакате независност. Година во универзитетот ќе додели 100 стипендии за најдобрите ученици од средните училишта. Оттаму очекуваат голема заинтересираност на матурантите, особено на велешките, затоа што тука од неодамна е отворен дисперзиран центар.